Извидниците членови на Извидничкиот одрат Ластовица од Кочани за три дена реализираат две акции. Беа дел од акцијата за пошумување организирана од страна на Обштината, на која се посадени 1500 садници, а втората Извидничко-велосипедска. Во неа учествуваа 50 извидници и во градскиот парк има одредска акција под наслов «Велосипедска патека за почист воздух». По старите извидници пак има велосипедска трка до браната градче. Ова се дел од активностите предвидени од програмата на извидничкиот одрат Ластовица од Кочани, во која од неодамна заветот за извидници го дадоа уште 35 деца од Кочани и за прв пат влегоа во извидничкиот одрат Ластовица, во кој ќе ги учат тајните на извидништвото. Од година во година се повеќе млади луѓе се приклучуваат кон извидништвото и тоа во последниот период е во огромен раст и развој. Изминатиот викенд пак извидниците присуствуваа на Младинската планинарска еколошка едукација Пониква 2019-та, во која се одржа обука за ориентација и преживување во природа, а воедно се одржа и обука за прва помош и заштита од страна на Обштинската организација на Црвен крст Кочани. Извидничкото движење се развива постојано од ден на ден, од година во година и представува процес кој се гради денови и години. Мисијата на Сојузот на извидници на Македонија е да придонесе во образованието на младите луѓе ни систем на вредности, засновани врз извидничкиот завет и закони, да помогне во изградбата на подобар свет, каде што луѓето се самоисполнети како индивидуи и имаат конструктивна улога во општеството. Сојузот на извидници на Македонија е релевантна, атрактивна и самоодржлива организација која обединува млади луѓе преку современи прогресивна програма која ги исполнува обществените потреби на младите. Државата и го гради нивниот карактер врз база на позитивните извиднички вредности и принципи.